се молат екселенцијите и сивите еминенции да абстинираат од деликвенцији. Добро вечер. Сите ние понекогаш сонуваме, тоест секогаш. Само некои соништа ги паметиме, а некои не. Да видиме што сонува нашиот народ. Еве еден млад господин. Добар ден, дечко. Добар ден. Дали често сонувате? Често сонувам и сега последниот пат сонував дека ослабнав 15 кила и последната слика што ја ставив на Facebook, симпатијата ми ја лайкна, е. На вистина? Да. Е, па собере материјал, дечко, и работи на случајот. Ке работам. Поздрав. Еве една господја од онде ни се приближува. Ке се приближиме и ние. Добар ден, господјо. Едно прашање, дали често сонувате? Да, често сонувам. Некој поубав сон во последно време да ни раскажете? Леле, синоќе што сум сањал. Леле, дека е 5 јуни, дека народот искочил да гласа, дека ние сме тепале. Мене ме ставиле за министерка. Пола бивша влада ја ставиле у затвор заради изборни нерегуларности, заради украдени 40 милиона евро, европски пари. Леле, се будам срекна, што да ви кажаме? Добра, дали овие апсења беа снимени и прикажани на телевизија? Ау, снимени, со сите планови, чак имаше и еден широк план од хеликоптер. Знаеш какво убаво? Овие лежат на земја, јас се радувам. Срекина, што да ти кажам, дечка? Прекрасно, многу ја благодарам. О, нема зашто. Хајде да видиме што некој, хајде да погледнеме кај луѓе што се на автобуска станица. Добар ден, господине, чекате автобус? Да. Дали сонувате често? Па сонувам и последен пат имав прекрасен сон, да ви кажам. Опа, некоја женска да не сонувавте? Не, сонував како сме го прочистили избирачкиот список. Кој овој што на почетокот беше 500.000, па 300.000, за на крај да заврши на 90.000, тој? Е, тој. И на крај излегло дека има околу 5-6.000 само овие нелегитимни гласачи. Така? И меѓународна заедница овие рекле, окей, значи легитимен премиер, може владата да продолжи да си работи, легално е избрана. У исто време оваа Катица Јанева излегла на прес, се извинила за ова изјавата дека имаме нелегитимен председател, парламент, уставен суд и за казна тука пред публиката направила 15 склека. И така си сонам кога усобава влага, жена ми ја болело глава, ми бара аспирин и ми го скрши сонот. Е, баш сте малер, а убав сон сте станувале. Тоа е. Ви благодарам, господине. Господине, се извинам едно прашање. Хајде, видиме поздрав. Се извинам што ви го прекинав муабетот, но еве ние снимаме тука за нашата телевизија. Дали вие често сонувате? Па да ви кажам да. Да, ама синоќа еден сон што сонував ми се чини такво нешто до сега не сум доживеал во животот. Ајде, ако сакате споделете го со нас. Па како не? Аеродром Петровец. Така? И се синува од небото еден голем космички брод, ама огромен. Леле, возбудливо. И од него излегува капетанот у лик исто како оној Ван Хојта што е белгиец. Ага. Ама плюнути Ван Хојта. Так. И вика: "Ај сите ви од држава, пакујте се и во космичкиот брод." Сите, и во мровци се досмо. Сите ние 2 милиони и кусур колку што сме. Така? Прочистени, непрочистени, измиени, неизбањати, мрсни. Влеговме со се штрковите на председателот во космичкиот брод и сите не собра. И 3 дена и 3 ноки патуваме, го прашуваме овој као Ван Хојта што кај одиме на Марс, вика. И 3 дена сме патувале до Марс. Добри, живи, здрави, стигната сите, немаше повредени, не се испотепа во мировци со се самоци. Не, абе кавга нема, абе некое блаженство во бродот, нека е убавина, прекрасно беше. Ама само што кацнавме на Марс, е тука почнаа кавгите. Е, што се случи тогаш? Е, па едниот лидер вика, абе овдека на Марс нема атмосфера, и другиот му вика, стварно бе нема атмосфера, ајде да ја направиме атмосферата, и овој првиот почна. Вика, избори на 5 јуни, а, вика, нема избори на 5 јуни. Е, па во септември, абе каков септември, вика, што ти ја гајат? И тогаш тој вториот лидер нареди, вика, напад на УЈП и на Централен регистар, и така се случи и тоа. А што се случи после тој нападот на УЈП и Централниот регистар? Е, па што се случи, толку више се испокараа све и едноставно Марс пукна, се распадна и сите ние македонците пропаднавме во бездната на космосот. Значи изгоревме како жижици за нова година. Абе тоа не го видов, ама осетив како го испомакедончивме космосот.
Тоа го осети. Значи космосот го испозагадивме. Епа, сега што да ви кажам? Тоа е тоа. Македонштината е безвременска и безпросторна. Вечна е македонштината. Толку од мене. Ви благодарам многу. Се наоѓаме пред вратата на еден од нашите владини кабинети. Како што дознаваме, во моментов овде се случува средба помеѓу наш представник и евентуален странски инвеститор. Како што дознаваме, странскиот инвеститор размислува дали да инвестира во нашата држава или можеби во соседството. Се надеваме дека тој парите ќе ги вложи овде од едноставна причина што државата оди напред и тоа е несомнено. Сега предлагам да видиме како се одвива оваа средба. We can start now? Може. Слободно. Okay. I came to your country to make my first movie here. Дојдов во вашата земја да го снимам мојот прв филм. Прекрасно, прекрасна одлука. За каков филм се работи? Игран филм, серијски, некој сапуница, документарен? Може да ми објасните подобро? Oh, no, you bloody Macedonian. My movie will be porno. О, не мој крвав македонецот. Тоа ќе биде мојот прв порно филм. Yes. You know, the porno industry all around the world is very popular. And I plan to make millions of dollars in this industry. My scenarios are full of passion, sex scenes and of course violence. Порно индустријата е најпопуларна во светот и јас сакам да направам милиони тука во оваа порно индустрија. Моите сценарија за порно ќе бидат полни со страст, со насилство, со секси сцени, со се. Порно филмови, а? Ја мислам се работи за сериозен инвеститор, а не за Радодајко. No, I'm not a Радодајко. I'm a serious porno magnat. I have a crew of 20 cameramen with 20 cameras. Јас не сум Радодајка. И јас сум сериозен порно магнат. Јас ќе направам порно град. Имам 20 камери и 20 камермани посебно. Yeah. And if you don't want my money, I can always go to your neighbors, Bulgaria, Albania, Elada, no problem. И вие ако ги неќете моите пари, ја ќе идам у Албанија, у Бугарија, у Грција, кај сакате таму. They are very interested for my investitions, you know. Тие ги сакаат моите инвестиции, знаете. А, не, преведете му дека само се шегував малце да не ме фаќа за ситници, се шегував, иначе Македонија е брзо растечка земја со брз развој, нема проблем, ние ќе ви ги обезбедиме сите услови за работа кои ви се потребни, само да инвестирате во нашата земја. Во нашата земја се дешаваат чуда и уште порно индустрија ни фали за да бидеме квалитетни, ме разбирате? I have 30 fuckers, boys, and 30 girls also. Имам мој 30 онедувачи, тоа значи 30 машки и 30 женски. А, машки, но иден зил предвид. Само женски ќе донесете, пошто ние имаме fuckers овде колку сакате провладени, опозициони, неутрални, со голем, со мал потенцијал, абе факерс што ја прават држава сарма. Па кој ќе ги фатат овие вашите фуфици, абе нема да знаат како се викаат, бе. Ќе викаат после ме, кој ќе ги грабнат овие наши факерс, не му приведе. Окей, I'm interested. Okay, mister, so you have sense for sex and for money also. Браво. А ви за секс и за пари правење бива тоа, таков ти е животот. Него сега ќе идеме да одбереме локација за порно градот што ќе го градите. Сакате на водно, сакате Карши влада, сакате Карши собрание, сакате Карши глобал во Струмица, каде сакате таму ќе изградиме. Okay, let's go. Time is money. Let's go. Location. Let's go. Location is very let's go. Yes, let's go.
како ден. Добар ден, господа, како е добар ден? И јас сум од телевизија, дојдов да прашам како е, како ви проаѓаат пензионерските денови? Пензионерските денови, бе, чупенце, пензионерски проаѓаат, како ќе проаѓаат? Па да, бе, да, ма не викај нас, господа, бе. Ние сме ти страхи и драги, какви господа, пензионери ми сум, разбираш? И колку време сте у пензија? Па 5-6 години више, а, драги? Така е, така е. Седите, ќе седнам се на собак. Седни си. И како е? Шо да ти кажам како е? Знаеш, кој ќе станеш пензионер, секаде боле. По рамо, да. По колкови. Боли. Абе, боли и кичма и так. Не го слушай, чупенце, не го слушай. Страхил само се жали. Благодарение на ова влада, ние имаме зголемени пензии. А, да. Топли бањи. Тачно е. Намокрени жени. Тачно. Абе, многу ни е убаво благодарение на ова влада. Тоа е тачно. Значи, ја не се жалам, бе, драги. Сам дека боли, боли, па и тебе те боли, така ли е? Ама, благодарение на оваа влада, помалце не боли, чупе. Ја да ти кажам, гледа, се гледа, значи, е, сега, четири, чекай, да кажам, бе, 4 дена во неделата гратис автобус и плюс скијање. Ау. Сега, кога бев во Маврово, кога се качив на тоа жичарницата, па кога видов тоа пейсажот, па срце ме фати, да ми кажа. Ке ме фати, така. Ја на шапка бев. И ми викат, качи се на ски. За малце колкот ќе го скршав, ама издржав. И цап се, качив 2 метри 13 сантима оваа година. Добре, викам, страх иле, браво. Браво. До година поише. Поише, абе, 5-6. Абе, ти паѓаш, немаш рамнотежа, дисбалансиран си. Ама да ви кажам, девојче, благодарност голема до оваа влада што ни пружи да живе, да уживаме во оваа зимска убавина. Точно. И јас затоа само едно ќе кажам. Да живее владата. Да живее. Да живее владата. Да живе. Е, тоа е многу битно. Деч, така да, деч. Тоа е. А лалда е на владата, значи, а? Доста са тоа, фара е на владата. Вие да ние што ви нудиме. Ние кој ќе дојеме на власт. А тоа ќе дојдеме, сигурно ќе ќе дојдеме. Значи, нема да имате само бесплатно возење со жичара. Ами шо ке имаме друго? Па ке имате тренер по скијање. Значи секој од вас ке си има личен тренер. Има да ме научиме спуст, велесловам, словам, ама има да парче да правите, да летате на стаза. Што збориш ме, млади шуме? Да. А за вие тие други ве си, а? От другите, бе, от другите. И, друго шо ке имате? За тие похрабрите. А? Боб Санка, бато. Прати. Боб Санка? Парта ли правиш со низе? Правиме стаза нова за Боб Санка, специјално. Ролерки. Да. Е, која веќе ги спомна ролерки, бе. Овие се за вашите госпожи. Аха. Има да ги научиме скијат, да сличугаат, све да прават и уметничко лизгање пред се. И ролање и уметничко лизгање? И ролање, и скијање, и уметничко лизгање со лична тренерка. Прашање. Може. Зошто само уметничко лизгање за нашите госпожи? Што, например, ако сакам и јас како пензионер да клизам? Не можам ли со мојата госпожа у парове? Абе, тоа не ни е во програмата, ама е, ти имаш многу голема желба за тоа? Да, не кем скијање, сакам уметничко лизгање. Може? Па може, е, ке те протнеме у список, ке му се јавна шепотка, завршиме работа, не е проблем. Супер, ако ќе сграбнам онаа бабана моја, е. Ако ќе джитаме едно 10 метри пируета на рапа, е. Ако ќе тресне на задника, е, ке се расцвета цела. Добре, страхиле, е, та твојата баба 200 кило има, ако ќе динеш и шијас ќе фатиш, ме. Па твојата да ја земе, драги, е. Слушай, нема само да летате со пируети, ке летате и на скискокалници, има да направиме скискокалница, да летате сите у воздух и... Тоа е спорт за мене, спорт со адреналин. Да. Бро. И скијачка опрема нормално. Бро. Значи ски, везови, ски одело и очила. Кој е диоптер? Тие се скијачки очила. А. Да. Ја ке гласам за вас. Ама знаеш зашто? Зашто? Пошто ние со вас ќе летаме, бе, брат. И јас за вас, пошто и ние и вие ќе летате. Имаме сега кај мене дома да израдувам бабата, еј. Ајде. Дека ќе има клизање. Ајде, страхи. Браво, браво. Поздрав, поздрав. И очекувајте и гласајте. Ајде, мичке. Да му се јавам на шефот сега, да му реферирам, нели, нормално. Така.
Шефе, овде Пинокио. Кажи Пинокио, што е ово? Имам уште два нови гласа за нас. Пензионери меѓу 65 и 68. Ке гласат за нас? Ке гласат, со две раце ке гласат. И ветив, ски, сличу ги, уметничко лизгање, ги полнев пензионери. Одлично, Пинокио. Хајде, веќе не зборувај, знаеш дека прислушкуваат. Знам. Прием, крај. Некои луѓе треба да се тепаат на време. Одиме на тавања ја. Го гледате оној на маса на што седи со Сако. Тоа е Игор. Седи со Мацко. Поран Игор ми беше колега, бевме репортери во една редакција. И стално послам работа, мераци, сидахме у кафана, си пјуцкавме. Се прави дека не ме познаа, дека не ме гледа. Не знам да не сум му направил нешто лошо, или некој да не му пренел нешто лошо па да се љути. Иначе, Игор сега е портпарол во едно од овие опозицијски министерства. Носи сако, панталона, а фармерка више не облака. Ракија, не ќе да чепне, бе, само виски пие. Шо преш, бе, човече? Ништо посебно, ти? Шо се правиш важен, бе, да не ти порасне лалата од случајно, бе? Па може ми порасне лалата. Гледате? Позиција, дај му позиција, одма му расте и лалата ти носат. Абе, дај му на човек власт и ќе видиш какво говедо расипано е, бе. Абе, затоа тепај на време, бе, за да не може да ти се курчи со време. Тепај, брат! Тепај, Коаце Русевски на времето што тепаше разни шутраци. На тајну вечеру омилена лица, на тајну вечеру омилена лица. I grew up in a tough neighborhood. Sometimes reputation follows you. Robert De Niro is Al Capone. A man stands alone at a plate. This is the time for what? For individual achievement. This team don't field. What is he? You follow me? Kevin Costner is Elliot Ness. Нематан. Битно има слика и прилика. А како што знаете, Советот на јавните обвинители е орган. Дај да ухвата габи. Сега накратко за судството. Имаш легитимно право да кажеш дека уставните судии не се во ред. Обвинители, суди, политичари. Сачите да видите кој е то мафија, каде се састају и како су организовани. Прелан се по 20 километра, што значи да одржавају физичку спрему. Трече, организовани су по систему тројке, а тројке су Ђуро, шта? Основна јединица диверзантских група. Успут разговарају са сељацима. Разговарају са сељацима како е расположење у народу. А народот расположен. Идемо дале. Пари секоја прва недела 5-6 ден се исплаќа пензија. Презадоволни сме и луѓе со мене што се дружат се презадоволни од ова Бањско Велико. Еј, све име гратис е. Ла! Кој ти го дава? Помнавте многу работи, само едно ме овој спомнавте скијањето кое што идеме таму на Жичарници на скијање. Јер тамо нема зиме. Кој што е бесплатно, не се плаќа ништо, значи може да скијате колку сакате. За крај. Дај во овие 10 години е криминализирана македонската економија. Имаше шанса нешто да кажеш, бе, отворен екран, е. Што си глуп? Немаш
imaš vizije. Eurovizija. U ovom poslu ima jedno osnovno i sve to pravilo. Sve je suprotno od onog što izgleda da je, od onog što izgleda da je. Dobra noć. Ние со овој човек се познаваме може некои 20 години, така беше. Да, вие бевте на тезга и продававте книги. Да, да. И верували или не, човекот се спрема за пензија. 64-ка на полнета. Да. За непун месец. Младо лик. Може малско дете, бе? Драги Стојковски продолжува да раскажува. Па имам 25 години стаж. У фас 11 октомври каросерија, шо ја викаме ми е. Бранко шита за 1.200.000 марки. Пропадна, избрка 4.000 работника и тоа е. И после тоа тезги, пазарче, книги. Кој како уме и знае. Немаше друго. Колку време ги поминати, драги, на по тезгите? Па од 95 март, 1 март кога не отпуштија, до прошла година. Издржа и студови, и сонцинја, и дождови, се издржа. Абе, метален клуб, склуп јак. Тешко беше, драги, тешко. Како не беше тешко? Ја гледам мои колеги се тресат вака, збрчкаени, охилјавени и се тресат шо е, леле, ментален склоп. И готово, биди храбар. На крај, драги, ми вика, го знаеш ли најновиот виц? Увелам не. И ете нови 30 секунди за Стојковски. Се сретале бивши колеги на 80 години, Митрија и Лютви. Се заќава шо преш, како преш, шо, како пензински, така. И Лютви го прашува Митре, вика, Митре, како би се таа работа? Е, како, вика, само кожинката ми остана. Ебе, ќути, ти си добар, ја и тоа го неам. Видов двајца пензионери. Опа, бато, ми се прави муабет и сонив. Што треба да направите за пензионерскиот живот да ви биде интересен? И што правите? Па, ништо. Сега, како што викат на пензионерите, наразен пратене. Савале, ке станеме, ке се измием, ше треба. Е дуречко, на пазар. Купи ова, купи оно, купа. Си отишел, си се вратил. Си заборил нешто. Сопругата, пак, важно сум, брз, проблем нема. Ја за 15 години одам во пензија, па да знам што ме чека. Е, не знам што ме чека. Дали ќе вие, дали ќе има пензија за вас. Ема ова сега што... толку црно да му се стигне. Црно, не црно, ја го кажа тоа што... Кај го почнавме му абето? Му абето е тоа. Вториот пензионер е Охриѓанец, на привремен престој во Скопје. Добро, па барем вие во Охрид ќе фрлиш некоја јадиче, па рипче, па ова... Нема ни рипче, не е ни тоа што беше и... Нема ни рипче. Ме утепавте и двајцата со му абето. Нема му абето, тоа е. Тоа е моја мисла. Срекни пензионерски денови. Фала, да, да, фала, чао. И се шета малку до Бардовци. А таму куќи и хациенди. И не само тоа, туку веќе почеле да градат и згради. Даве, село со згради, интересна појава. Шо ќе правиш? Сме решиле Македонија да ја сместиме во Скопје и тоа е тоа. Туку, што ви прави кеф во животов? Е, содружство, сакам многу да седам. Да, да си седниме, да си одмориме. Да си направиме муаве нешто, да си разговариваме за живот, тоа е. Ракијича се, драга. Може, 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 поедно, да. Па ние сакаме да си одитеме до театар, да си послушаме музика, на концерти и така. Мој личен кеф е да си седнам еден добар филм да изгледам, обично си симнувам од интернет филмови. Што ви представува кеф? Само гледање на формула. Формула е, да? Да, да. Не пропуштат? Не, никако. Добро, таму тие зујат цело време. Ма не знам што зујат, него и викаат многу. И тоа ви е интересно? Да. Кога сум надвор од градот и да се опуштиш, да не мислиш на ништо. Тоа ми е најголем кеф. Одите често надвор од градот? Одам, да. Значи, вашиот личен кеф? Да си отидам на пазар, да си спазарувам у недела. Добар ден. Да ве прашаме нешто? Не? Никој не ке. Еве, принц, тебе да те прашам. Што ти представува на тебе кеф во живот? Да не снимаме веќе анкети. Да не снимаме веќе анкети. Ајде да заврши ова анкета. Ај. Издржи, брат. Имаме уште едно снимање. Гледате еден легендарен велосипед. Роден е пред 59 години во фабриката ФАП. Купен е уште пред формирањето на железара. И човекот што го возил точокот, секој ден со овој велосипед одел на работа. На Сабајле
до железара и попладне назад. Човекот што го поседувал велосипедов сега има 80 и кусур години и му го подарил на пријателот кој сака да остане анонимен. Му сменивте нешто, го поправивте? Само подмачкување му направив. Предното тркало извадо таму лагерчиња, вамо таму зарно тркало исто контра, ова, она, сите тие работи. Подмачкано за увозња, Мерцедес не му е раме. Убаво си го извозевме Скопјево. Не во неговиот гламур и раскош, туку меѓу обичните простосмртни великани. Мене ми беше убаво, а вас? Повторно ние. Во ехото на постоењето, пак ги повторуваме истите зборови. Поведуваме оро, играме до паѓање. Така заморени, заспиваме некое време. Се будиме. И пак, повторно ние. Кој знае по кој пат? Има само 15 години, а пишува големи вистини. Крлеш. Здодевен господин, наконтен, нагиздан, натокмен с урбани манири, вработен во необходната институција на прекувремената загриженост, мирно живее на нечиј туѓ грб, врз хранливоста на нашата алова крв. Темите најчесто се дел од природата, бидејќи таа е изворот на човештвото. Таа е дел од сите нас, нешто кое што постојано не обкружува и нешто од кое што зависиме, свесно или незабележливо. Пијавица. На здравја крв. Знам, не ти е до крвта, туку до потребата за човеколюбие. Три поетски збирки, три бисери младешки. Во книгата сите наши лица преку животните ги доловува човековите карактери. Во кое што се трудам да ја покажам, да го покажам лицемеријето на човекот, односно маските кои што тој ги става врз својата суштина, а тоа се всушност особините кои што можеме да ги забележиме кај животните, односно кај животинскиот свет. Лицемеријето, храброста, стравот кој што го чувствуваме, и трината, волкот кој што се јавува во одредени моменти во нас самите. Потоа напречениот мисир кој што се труди да покаже се, освен да се покаже себе си. Дзирка кај другите, а не се забележува себе си. Тоа е една од главните карактеристики на човекот, денешниот човек. Лисица, ти ја закопуваш храната на твојот живот, облакаш крзно да си ја стоплиш себичноста, да го облечеш завидливото лице, да ја скриеш лакомоста. Во дувлото на сомнежот го храниш несебично лажливиот живот. Лавот е кралот на животните, како што веќе знаеме, и можеме да кажеме дека човекот се обидува да го постигне тоа на некој начин, да владее со другите. Тоа е главното нешто, можеби, односно сеопфатно кое што го забележуваме кај лавот. Секако тука е и плашливост, тука е и овцата. Сите ние на некој начин сме овци подковани од ова општество. Во нас е вгнездено оној страв, страв за живење, и на некој начин не обележуваат, ни ставаат звонче за да ги подсетиме на глупоста на која што тие не навеле. Можам да го споменам и волкот, кој што го гледам пред се и во себе си, го гледам во другите, бидејќи во секој од нас има волк. Волк. Волк има во мене. Волк има во тебе. Цела глутница од волци. Ја распарчуваат утробата на нашата светлина. Црвот. Црвот е тој кој што разорува во сите нас. Тој кој што... Љубопитноста е црвот. Односно, оној кој што гризе по секоја намера, оној кој што се труди да пронајде нешто во ништо, тоа е црвот. Црв. Се провиваш ни сомнежот. Глабиш по секоја мисла. Гризеш ни совеста. Го глабиш јаболкото на раздорот. Никој не го знае потеклото на твојата намера. Во слободно време
наоѓаш некаква занимација. Играш главна улога во драмата на животот. Покрај овие три збирки, нарете и четвртата, а таа ќе биде посветена на романсата меѓу крале Марко и Јана. Не е карактеристика на твојата генерација да се пишува, а уште помалку да се чита. Читаш книги? Секако, секако, секако. Бидејќи никој автор не може да напише ништо како што треба доколку не прочитал, не се запознал со други размислувања, со други критики. Тоа е многу, пред се тоа е потребно за да можеме да се изразиме и да го кажеме она што го чувствуваме, ни се потребни зборови, односно речник. Кога ќе порасне, оваа млада дама сака да биде професор по македонски јазик и поетеса. Се воодушевува од стиховите на Конески и Шопов, а за човештвото вели дека оди во непредвидливи сокаци. Човештвото не оди во една насока. Тука има и кривини по кои што скршнува. Радост беше да се чуе и види ова девојче. Нели? Осумгодишната Елена Додевска боледува од тотален аганглионарен мегаколон, што значи дека низините црева не функционираат. Необходно е лекување и операција во Америка, а за тежината на зафатот говори податокот дека само еден болнички ден чини 3400 евра. Доколку сте во можност, донирајте 100 денари на телефоните 070-143-111, 077-143-775 и 075-143-114. Чувајте се од оној на кого сте му направиле добро. Пријатно.